Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Од летната сезона 2018-та и естонци ќе летуваат во Охрид. Авиопревозникот Нордика ја најави авиолинијата Талин-Охрид-Талин. Убиецот на Матиловски Угреновик и денеска не се појави на судското рочиште. Одреден му е притвор од 30 дена. Во дневников и денеска изборна хроника, но и вести од светот и спортот. Започнуваме со ред. Естонскиот авиопревозник Нордика ќе почне да лета на авиолинијата Талин-Охрид-Талин, почнувајќи од летната сезона 2018-та, најави ТАФ Македонија. Успешните преговори што ги водеше маркетинг одделот на ТАФ аеродроми од Истанбул, авиопревозникот ја потврди својата одлука за почеток на операциите од Македонија и ќе воведе сезонски летови од естонскиот главен град до македонскиот туристички бисер Охрид од почетокот на летната сезона ово 2018 година. Срекни сме што најавуваме уште една нова дестинација од Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле до Талин, со која што ќе оперира естонскиот авиопревозник Нордика од 1 јуни следната година. Со сезонските летови на линијата Талин-Охрид-Талин, Нордика еднаш неделно секој петок, почнувајќи од 1 јуни се до 15 септември, ќе носи туристи од Естонија на Охридското езеро. Очекуваме дека со овие летови во текот на следното лето над 2500 патници од Естонија ќе слетаат на Охридскиот аеродром со отварањето на директна авиолинија до Талин. Всушност, отвараме еден сосема нов пазар за патници на Охридскиот аеродром. И навистина сме среќни поради тоа, бидејќи ќе значи бенефит не само за аеродромот, туку и за целата туристичка заедница. Би сакале да му се заблагодариме на нашиот маркетинг оддел од Истанбул, кој успеа да ја убеди Нордика да почне да лета од Македонија, како и на Нордика Airlines, за нивната одлука да почнат со операција од Охридскиот аеродром, изјави Алпер Ерсој, генерален директор на ТАФ Македонија. Според најавите на авиопревозникот, летот од Охрид до Талин ке трае 3 часа. Билетите се пуштени во продажба со цени кои што почнуваат од 99,90 евра. Нордика го промовира Охрид помеѓу естонците како најпопуларна дестинација за одмор во Македонија, како прекрасен и романтичен град со богата архитектура, со пейсажи кои што го одземаат здивот, притоа потенцирајќи дека станува збор за град кој што е по заштита на УНЕСКО. Талин ќе биде петта нова дестинација до која што ТАФ воведе чартер лето до Охридскиот аеродром во изминатите 2 години, поврзувајќи го Охрид како најпозната туристичка дестинација со Естонија, која што ќе стане сосема нов дојдовен пазар за Охрид и за нови патници на Охридскиот аеродром, но и за нови туристи на Охридското езеро. ТАФ годинава во јуни ги промовираше летовите од Полска на релацијата Катовице-Охрид-Катовице, додека во 2016 година успеа одново да го воспостави чартер летот од Белград до Охрид, како и да воведе чартер летови од уште две дестинации – Тел Авив и Брисел до Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Убиецот на младиот Димитар Матиловски, Бојан Угреновик, и денеска не се појави во основниот суд Охрид на судското рочиште. Притоа од страна на судиката во случајот Весна Кичеец на денешното рочиште му е одреден притвор кој ќе трае се до завршувањето на постапката, а најдоцна до 30 дена. Притоа Угренович притворот ќе треба да го издржува во казнено поправната установа затвор Охрид, а за притворот ќе биде донесено посебно решение. На претходното рочиште, Кривичниот совет на Охридскиот суд донесе решение за изрекување мерка на предпазливост за обвинетиот, забрана за напуштање на привременото престојувалиште хотел Амбасадор во Скопје. Но и покрај тоа што наредбата била примена, тој не беше доведен од овластени службени лица од СВР Скопје, а судот не бил известен за причините. Случајот со убиството на Матиловски на новогодишната ноќ во Охрид се провлекува веќе 2 години низ судските лавиринти, при што се уште не е спроведена постапка за целосно решавање на овој случај. Настанот се случи на новогодишната ноќ во 2016 година, кога 29-годишниот Бојан Угренович од Кралево до смрт го претепа Димитар Матиловски во најстрогиот центар на Охрид. Во продолжение на дневникот и две информации од денешниот билтен на СВР Охрид. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 75-годишниот КЧ од Охридското село Лесковец. Пријавениот казненото дело го сторил на 23 јули оваа година во 14 часот и 30 минути, предизвикувајќи сообраќајна незгода на крстосницата од магистралниот пат Подмолје-Кјафасан со локалниот пат за селото Мислешево и локалниот пат за Еуротел.
сообраќајната незгода е случајна поради неотстапување првенство на минување од страна на сега пријавениот кој управувал патничко моторно возило марка Citroen со охридски регистарски таблици. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобиле НЕ одресен со патникот во патнички автомобил марка Peugeot. Таа веднаш била префрлена во болницата Свети Еразмо каде и биле констатирани тешки телесни повреди. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 46 годишниот СС од село Коњско Охридско поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела, тешка кражба и злоупотреба на службена положба и овластување. Пријавениот вработен како болничар на 5.9.2017 година околу 11 часот и 25 минути во интерно оделение откако била констатирана смрт на 81-годишната ТЈ од Охрид одзел пар златни обетки и златен прстен. Истиот ден околу 14 часот и 30 минути во Златара пријавениот ги понудил на продажба обетките и прстенот на вработена која што била внука на оштетената и ги препознала. Трагедија во Соединетите Американски држави. Двегодишно дете го застрела својот татко на спиење. Двојка канибали одговорни за 30 ужасни убиства во Русија, објавија локалните медиуми цитирајќи ја полицијата. Руските власти уапсиле брачна двојка осомничени за убиство на жена и консумација на делови од незиното тело со кое се снимале. Истрагата покажува дека мажот ја убил жртвата на 8 септември по караница, а потоа исекол на парчиња во присуство на сопругата. Откако го извршил злосторството, мажот се снимил со деловите од телото на мртвата жена со својот телефон, соопштила истрагата. Мажот и жената биле уапсени под сомнение дека се одговорни за 30 смртни случаи, иако полицијата досега може да идентификува само 7 жртви, пренесува телевизијата Маш Телеграма. Семејна трагедија се случила во Мисури сад кога двегодишно дете случајно го застрелало татка си додека спиел. Имено полицијата на американската држава Мисури соопшти дека детето случајно губило својот татко додека си играло со пиштолот покрај родителот Дарион Нобле кој спиел во моментот. Како што пренесе АП, таткото е погоден во вратот и починал на самото место. Трагедијата се случила во Сент Луис во саботата, а не е наведено како пиштолот полн со куршуми се нашол во раците на детенцето. Председателот на СДСМ Зоран Заев ги повика граѓаните да го заокружат бројот 19 на локалните избори на 15 октомври. Најпрво во Демирхисар, Могила, Новац, Ресен и во Битола, Заев и СДСМ ги представија своите кандидати за градоначалници и советници и испратија порака до сите дека Македонија се менува и дека ќе биде достојно место за живеење. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија изборната кампања ја започна во Преспанско-Пелагонискиот регион. Најпрво со митинг во Демирхисар, па Могила, Новаци и Ресен, а потоа на плоштадот Магнолија во Битола. Партијата ја представи својата програма под мотото за живот во сите општини. Заев од Битола испрати порака до граѓаните дека Македонија се менува и дека ќе биде достојно место за живеење. Борбата за живот ја продолжуваме вечерва од градот на Конзулите. Пани секое село, секој град и населба во ова наша убава Македонија. Денес од вас повтор, исправен овде во Битол, ја барам вашата поддршка за да живееме подобро и достоинствено. Кандидатката за градоначалник на Битола Наташа Петровска порача дека живот во Битола мора да има. Овие избори се избори за Битола поинаква, поубава, посрекна, Битола перспективна, Битола за сите. Ке направиме гасификација по примерот на Струмичани. Нови зелени паркови, велосипедски патеки ке станат наша реалност. Ке направиме организиран сообраќаен режим и достапно паркирање, но не како денешново. Се за почиста и поубава Битола. Ке го реновираме офицерскиот дом. Пред битолчани се обрати и носителот на листа на советници Валентин Груевски, кој рече дека борбата за победа на изборите е веќе започната. А на 15. октомври ке се стави печатот на победата на Наташа Петровска за градоначалник. Советот ке биде поддршка за новиот градоначалник, но и коректив на нејзината работа и на работата на обштинската администрација. И јавно ветуваме дека интересот на граѓаните ќе биде на прво место. Владеачката СДСМ и коалицијата Живот во Македонија. Денеска митинг ќе одржат во Дојран, Валандово, Богданци и во Гевгелија.
Со голем митинг традиционално од Охрид, ВМРО-ДПМНЕ ја започна кампањата за предстојните локални избори. Пред членовите и симпатизерите на партијата беа представени кандидатот за градоначалник доктор Митко Тилевски и кандидатите за советници. Лидерот на партијата Никола Груевски во своето обраќање најави голем број проекти кои ќе го подигнат стандардот на граѓаните. На 15. октомври имаме локални избори, но истовремено и референдум за новата ера и новото утро за Македонија кое доаѓа, кое никој не може да го задржи, зад кое стои овој народ и луѓето кои веќе направија споредби. Истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на вчерашниот митинг кој се одржа во Охрид. Охриѓен нема да ја пропушта шансата да го одбере доктор Митко Тилевски за градски татко, а целиот народ има единствена можност на 15. октомври да каже што мисли за она што и се случува на Македонија во овие 4 месеци. На премиерниот митинг пред граѓаните се обрати и кандидатот за градоначалник на Охрид Митко Тилевски, кој рече дека остварување на долгорочен и економски раст, зголемување на конкурентноста и вработеноста, како и подобрување на животниот стандард на охриѓани, ќе бидат приоритет на инната локална самоуправа. Стратегиските цели на јасно дефинирана програма ќе бидат работа за сите, економски пораст и развој на Охрид, создавање нови работни места и намалување на стапката на невработеност, и напредување на туризмот и меѓународната соработка. Пред присутните членови и симпатизери на партијата беа представени и кандидатите за советници, а носителот на листата Кирил Пецаков истакна дека охриѓани можат да бидат сигурни дека новите проекти кои ќе ги понуди партијата ќе се реализираат во следните 4 години. Охрид секогаш ќе биде лулка на ВМРО, стожерот на Македонија. Чувствувам голема одговорност, бидејќи со добиената доверба за носител на советничката листа, голема е честа да ги реализирам своите идеи за доброто на партијата, граѓаните на Охрид и Република Македонија. На митингот во Охрид свое обраќање има и дел од коалиционите партнери, а поддршка за ВМРО-ДПМНЕ е стигна и од владеачката унгарска партија Фидес на унгарскиот премиер Виктор Орбан, која е сестринска партија на ВМРО-ДПМНЕ. Санација и довршување на колекторскиот систем, вети кандидатот за градоначалник на Охрид од СДСМ Јован Стојановски. Тој најави и реконструкција на постоечката и изградба на нова улична патна мрежа во приградските населби. По 15. октомври градиме по план инфраструктура за сите, нагласи Стојановски. Потребите на секој граѓанин ни се од најголема важност. Обштините се тука да обезбедат соодветна здрава и корисна инфраструктура за сите. Токму затоа го санираме и довршуваме колекторскиот систем, затоа што тоа е најголемиот механизам за заштита на нашето езеро. Поставуваме нова мрежа, но ја санираме и старата, која често е причина за поплавени улици и загадување на езерото. Со ваква санација на постојниот колекторски систем и до изградба на нова мрежа и пречистителни станици ќе се подобри неговата функционалност. Со овој значаен проект и за овој значаен проект имаме сигурен и отворен пријател во владата на Република Македонија, која веќе ги направи првите чекори за пронаоѓање на партнери кои би се зафатиле со овој проект. Подеднакво сме посветени и на урбаните и на руралните средини, бидејќи сакаме да создадеме општина во која ќе се намалат разликите помеѓу градските и приградските населени места. Затоа предвидуваме реконструкција на постоечката и изградба на нова улична патна мрежа во приградските населби, нудиме нови решенија во водоснабдувањето, посебно во местата кои во летните месеци или воопшто немаат вода, или се соочуваат со слаб притисок на истата. Предвидуваме и 4 нови спортски сали во училиштата, фабрика за отпад, но и гасификација на Охрид, проект со кој секој охридско семејство ќе заштеди во својот буџет. Охридјани не заслужуваат поплавени улици, колектор кој го загадува езерото, не заслужуваат ни во 21. век приградски населби кои немаат вода за пиење и пристојни улици. Продолжување на работата за подобар живот во Охрид, ветија кандидатот за градоначалник на Охрид од ВМРО-ДПМНЕ е доктор Митко Тилевски и носителот на листата за советници доктор Кирил Пецаков. Двајцата нагласија дека граѓаните можат да бидат сигурни дека новите проекти што ќе ги понуди партијата со новата изборна програма ќе се реализираат во периодот од наредните 4 години.
Од денеска ни се отвораат вратите кон нови предизвици, нови реализации, нови проекти, нови работни места. Денешниот ден не е ист како и предходните, бидејќи Муграта ни најави едно подобро утре. Ја најави новата ера која ќе внесе насмевка во вашите семејства. Уште од денеска започнуваме со работа која ќе триумфира со голема победа уште во првиот круг. Охрид секогаш ќе биде лука на ВМРО ДПМН и стожерот на Македонија. Ние вистински го сакаме својот град. Секогаш работиме за него, го сакаме со сето срце и душа. Ке го посетиме секое мало, секоја улица и куќа, презентирајќи ја програмата. Нашите одлуки се одговор на барањата на граѓаните. Заедно продолжуваме кон решавање на проблемите, со цел да обезбедиме подобра иднина на нашиот град. Продолжуваме посветено и неуморно, како и досега. Продолжуваме да работиме за подобар живот за сите граѓани на Охрид, а тие што вистински го сакаат својот град, работат за него и го сакаат со дело. Ги повикувам сите политички субјекти на соработка и заемно почитување со цел зајакнување на демократските капацитети во сите сфери на современото живење. По позитивниот почеток на кампањата, да продолжиме да чекориме по патот на успехот, тоа е влогот на нашата генерација што мора да го исполниме со мудрост, честност и соработа. Секогаш работа, секогаш Охрид, секогаш Македонија. На 15 октомври да го заокружиме бројот 13 за 13 советници во Советот на Општина Охрид и да заможиме да спроведуваме дела и проекти кои што ќе бидат за доброто на градот Охрид. Кандидатот за градоначалник на Општина Дебрца од ВМРО ДПМН Игор Трајковски денеска на пресконференција подсети на реализираните проекти во претходниот мандат во областта на образованието и најави нивно продолжување доколку повторно ја добие довербата на дебрчани. Во Ровник, партерно уредување на дворот и на училишната зграда и изградба на игралиште за баскет. Во Требеништа, партерно уредување на дворот и училишната зграда и поставување на систем за парно грејење. Во Волино, реконструкција на старата училишна зграда. Во Мешеишта, партерно уредување на дворот на училишната зграда и поставување на систем за централно грејење. Во Ботон, реконструкција на училишната зграда. Во Белчишта, промена на системот за грејење и замена на столаријата. Во Лешани, партерно уредување на дворот на училишната зграда и изградба на спортска сала во склоп на училиштето. Велме, реконструкција на училишната зграда и Здеглаве, реконструкција на училишната зграда. Општината ги стипендира најдобрите 20 ученици. Опремување на училиштата и училишните кабинети. Заедно ќе изградиме живот во Струга за сите, вети кандидатот за градоначалник на ова општина од СДСМ Васил Ашталковски. Тој најави решавање на проблемот со водоснабдувањето на градот и сите населени места во општината, како и на деценискиот проблем со дивата градска депонија. Заедно, сите етнички заедници, христијани и муслимани, како што и состава нова советничка листа, ќе изградиме живот во Струга за сите. Имаме план. Одговорно, квалитетно и домаќински за секој граѓанин да добие решение кој ќе му го подобри животот во неговата средина. Граѓаните се јасни и сериозни во своите барања, а ние сме подготвени да понудиме решение. Веднаш по добивањето на мандатот започнуваме со решавање на клучните проблеми. Во нашиот мандат ќе го решиме проблемот со водоснабдувањето на градот и водоснабдувањето на сите населени места. Ќе го решиме децинискиот проблем со дивата градска депонија и депониите кои ги има во останатите населени места во општина Струга. Ќе ги решаваме инфраструктурните проблеми преку асфалтирање на нова и поправка на постојната патна мрежа. Во изборната хроника уште една вест од политиката. Демократската партија на албанците на Мендух Тачи се повлекува од трката за избор на градоначалник на Струга. Кандидатот Менди Асани за телевизијата Алсат потврдил дека нема да стартува со неговата кампања. Причина за повлекувањето е да не се расцепкуваат гласовите на гласачите албанци во општината, рекол Асани. Заврши гласањето за независност на Ирачки Курдистан со излезност од 78%. Курдите се веселеле и славеле до доцна во ноќта. Ердоган го смета референдумот за ништовен. Резултатите ќе бидат објавени за три дена.
Курдите гласа на референдумот за независност на Ирачкиот Курдистан, занемарувајќи го притисокот од Багдад, заканите од Турција и Иран и меѓународните предупредувања дека овој потек би можел да предизвика уште еден конфликт во веќе проблематичниот регион. Одзивот меѓу 5,2 милиони гласачи бил 78%, објави телевизијата Рудав. Комисијата за одржување на референдумот ке ги објавила конечните резултати во рокот 3 дена. За ирачките курди, делот од најголемата етничка група која остана без држава по пропаста на Отоманската империја пред еден век, референдумот понуди историска можност да се изјаснат за независност и покрај интензивниот меѓународен притисок. По гласањето, курдите славеле до доцна во ноќта по улиците на Ербил, се слушале автомобилски сирени, се веле курдски знамиња и грмеле огномети. Турскиот претседател Реджеп Тајп Ердоган најавил предстојно затворање на копнената граница кон ирачкиот Курдистан, се заканил со прекин на извозот на нафта преку Турција и со воена акција. Тој исто така изјавил дека референдумот го смета за ништовен. Ирачкиот премиер Хајдер Алабади на државната телевизија курдскиот референдум го нарекол неуставен и порачал дека ирачката влада нема да го прифати неговиот резултат, како ни меѓународната заедница. Македонската женска ракометна репрезентација веднаш по враќањето од Турција продолжи со тренинзи пред стартот на новиот квалификациски циклус, овој пат за пласман на Европското првенство во 2018 година. Женската ракометна репрезентација на Македонија по трите надпревари на меѓународниот подготвителен турнир во Анкара, Турција, вечерва продолжуваат со редовни тренинзи во Скопје. Македонија очекува надпревари со Шведска на гостински терен и со Србија дома во квалификациите за Европското првенство 2018. Црвено-жолтите в четврток ќе гостуваат на Шведска, кој е прв противник на нашиот национален тим, селекцијата од која беа убедливо поразени во баражот за Светско првенство, но селекторот Симовски и неговите избрани Ранички се свесни дека можат да прикажат многу подобра игра од последните две средби со овој ривал. За разлика од турнирот во Турција, овој пат Симовски на располагање ќе ги има сите интернационалки кои ќе тренираат заедно се до утре кога заминуваат за Шведска. Во дневникот на Од2 следува временската прогноза. Во Охрид денеска имавме претежно сончево време со дневна температура од 17 степени и брзина на ветерот од 7 км на час. Утре ќе биде умерено облачно со дожд и температури од 17 степени. Во четврток и петок не очекува претежно сончево време без врнежи од дожд, а дневната температура ќе изнесува 16 степени во четврток и за степен пониска температура во петок. Во Македонија времето во следните денови ќе биде претежно сончево со локална облачност, посвежо и ветровито. Ќе дува засилен северен северозападен ветер, а во западните предели ќе дува засилен североисточен ветер. Ветерот ќе достигне брзина и до 40 км на час. Утринските температури од 9 до 18 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 17, односно до 27 степени. Почитувани, на регионалната телевизија Од2 го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.